Создавањето на Националната галерија на Македонија, прво како Уметничка галерија Скопје пред 70 години, претставува историски чин со повеќекратно значење. Сè што недостасувало во текот на вековите на ова тло, поради историските околности, испрекинатите историски и културни континуитети, со создавањето на галеријата ќе доживее своја ренесанса во доменот на ликовните уметности, како нераскинлив дел од културата на еден народ. Најпрвин имам пријатна чест и задоволство да ве поздравам од името на Македонската академија на науките и уметностите и на Националната галерија на Македонија да ѝ го честитам големиот јубилеј, 70 години од основањето и работењето на оваа проминентна национална институција. Во вакви пригоди, при обраќања по повод на големи јубилеи на значајни институции, се разбира, не изостанува уштивоста и куртоазијата. Но ова обраќање, верувајте, е нешто многу повеќе од тоа. Ова го велам затоа што мислам дека постои една природна, една органска врска помеѓу Националната галерија на Македонија и Македонската академија на науките и уметностите. Посебно ми е драго што во овие денови, кога целото внимание е насочено кон спроведување на клучните политички и општествени реформи, имам прилика да се обратам овде, пред вас и пред целата македонска јавност по повод одбележувањето на еден значаен јубилеј, 70 години од постоењето на Националната галерија на Македонија. Националната галерија на Македонија и денес, како и пред 70 години кога е основана, е истовремено неопходна и релевантна институција. И денес, како и тогаш, свесни сме дека на македонската уметност од светска вредност неопходна и е релевантна заштита, како и да биде изложена на очите на јавноста на достоинствена поставка, како на пиедестал на трајните вредности. Во спротивно, овие безвременски, исклучително вредни артефакти ќе бидат нечии лични колекции или едноставно изгубени во времето. Или поедноставно речено, без Националната галерија на Македонија, несомнено ќе ја изгубиме градбената врска со нашето културно минато. Дозволете ми уште еднаш да го честитам овој јубилеј и да се посакаме сите, без разлика на времињата во кои живееме, да не забораваме дека делата кои отсликуваат вистинската природа и душа на нашиот народ се вистински и бесмртни. Тие го заслужуваат нашето неподелено внимание и заедничка грижа, обединувачка како самата уметност која е рефлексија на нас самите, на тоа кои сме биле, што сме и која ни е идејата за тоа кои сакаме да бидеме. Нека е среќен јубилејот и посакувам сите да продолжиме да се гордееме со Националната галерија на Македонија.